Нукеска во 2 часа од пополнок започнува летното сметање на времето, а стрелките на часовникот се поместуваат за 1 час напред. Од Бирото за метрологија сообщуваат дека летното сметање на времето започнува на 30 март, а ќе заврши во недела на 26 октомври во 3 часа од пополнок. Летното сметање на времето се врши административно пред се заради економска заштеда на енергија, односно зашто е можно подобро искористување на дневната светлина за време на подолгите летни денови.